Здраво, јас сум Христина Стаческа, ученик во втора година, економски техничар дуална паралелка. Во оваа паралелка имаме можност да земаме стипендија 9 месеци во годината по 3500 денари. Учениците од втора година почнуваат да ја реализираат својата пракса во некои од предпријатијата кои што ги имаме во градот, например водовод, канализација, имаме сметководствени бироа, имаме ученици кои што одат во социјалното, имаме ученици кои што одат кај сметководители. Јас мојата пракса ја реализирам во сметководствено биро РС Боби и искрено јас сум предзадоволна од овој смер и нашето училиште ни нуди можности кои што не можеме да ги стакнеме на друго место и ни нуди работно да се оспособиме. Со тоа што еден ден во недалата одиме на пракса. Исто така, во овој смер ние добиваме големи познавања од сметководството, од трговијата и математиката и многу аспекти кои што би ни помогнале во животот. Откако ќе завршам економски техничар, јас себе си се гледам како успешен студент на економскиот факултет во Скопје.